Скопјани на вчерашните локални избори одредија кој за многу кратко време ќе седне на градоначалничката фотеља. Неизвесно е само дали притоа Орце Ѓорѓиевски ќе биде дочекан при влезот во канцеларијата од досегашната градоначалничка Даниела Арсовска. Таа би требало да му ја предаде функцијата и да му објасни кои проекти се почнати и треба да се продолжат. А има ли поголеми проекти кои се започнати со реализација? И што всушност доби Скопје за време на мандатот на Арсовска? Таа пред 4 години вети пет нови мегапаркови, пет нови булевари, универзална сала, 250 нови еколошки автобуси, бесплатен јавен превоз, најдобар луна парк на Балканот, жичарница од Скопје до Средно Водно и други крупни проекти. Речиси ништо од тоа не стана реалност, а наместо тоа сега градот е преплавен со ѓубре. Сепак Скопје може да здивне, мандатот на Арсовска завршува. Што пак ќе донесе Ѓорѓиевски во наредните 4 години, ќе се покаже наскоро, оти вети фуриозен почеток.